Понеделник да биде последен рок за исплата на субвенциите, во спротивно излегуваат на протести, се заканија оризопроизводителите од Кочанскиот регион. Гневни се на министерот за земјоделие, откако не го исполни ветувањето што им го даде, парите од субвенциите да ги добијат најдоцна до 31 декември. Со блокада на патот Штип-Кочани ќе започнат на 23 овој месец и ќе останат таму сѐ додека не се реши проблемот со субвенциите и ниската откупна цена. На протести ги поканија и народните избраници. И апелирам до пратениците од ВМРО-ДПМНЕ и од СДСМ да испаднат и да го поддржат овој протест. Мислам дека, иначе немој да мислат дека ќе дојдат за избори, па некој ќе ги приме. Нема да ги приме. Ќе го бојкотираме и пописот ако треба. Оти ние станавме луѓе од пети ред, нас не не регистрират. Оризопроизводителите се револтирани, бидејќи не се опфатени во ниту еден сет економски мерки. Ние не бараме ваучери нити за годишни одмори. Ние за рамковни вработувања не бараме. Ние бараме да ни се плати тоа што треба да се плати. Поради ниската откупна цена и лошите земјоделски политики, од иницијативниот одбор објаснуваат дека годинава за 50% ќе се намалат површините посејани под ориз.